Добра вечер. Го следите централното информативно издание на 1 ТВ. Ова се настаните што го одбележаа денот. Изборен молк. Гласаа затворениците и немоќните лица. Државната изборна комисија со детали за изборниот ден. Папата испрати видеопорака. Светиот престол воспоставува дипломатски односи со земјава. 8 нови случаи на морбили, заразено и 4 месечно бебе. Се ближи Рамазан Байрам. На оваа тема разговараме со Мерсиха Смаиловиќ. Рекорден број учесници на Скопскиот маратон. Адриана Попарсова сруши државен рекорд. На полноќ почна изборниот молк што и официјално го значи крајот на изборната кампања. Денеска своето право на глас можеа да го остварат 1640 лица во казнено поправните домови и лица кои се во притвор, 7 внатрешно раселени, како и 4540 немоќни и болни кои го побарале тоа од општинските изборни комисии. Денеска гласаше и диаспората. Да, во моментов се очекува да започне и пресконференцијата на Државната изборна комисија, на која што треба да ги сумираат сите податоци од денешниот изборен ден. Таму е колешката Весна Велкова Тодорова, која во овој момент информира дека се уште се доцни со пресконференцијата, бидејќи се уште се прибираат податоците. Така што Весна Велкова Тодорова ќе ни сигнализира веднаш штом почне пресконференцијата на ДИК. Ке се вклучиме во живо. А сега продолжуваме понатаму. Лицата со оштетен говор и слух за прв пат од годинава имаат можност целосно и активно да се вклучат во избирачкиот процес. Преку модерната технологија, тие можат да ги следат седниците на Државната изборна комисија, сами да гласаат, но и да пријавуваат изборни нерегуларности. Деталите за овој новитет ги има колешката Искра Опеческа. Комуникацијата е најголем проблем со кој се соочуваат глувите и наглувите лица во Македонија, особено за време на избори. Ниту толкувачите, чиј број иако не е доволен, сепак е зголемен, не можат многу да помогнат ако институциите немаат волја и знаење за соработка. Државата се обврза дека првенствено да со конвенцијата за правата на лицата со попреченост ќе направи држава во која прво сите ќе се чувствуваме еднакви и равноправни, а потоа ќе зборуваме за разликите. Во пресред на вториот круг од председателските избори, глувите и наглувите лица најголем проблем имаат со телефонската комуникација со институциите. Затоа Асоциацијата на сертифицирани толкувачи потпиша меморандум за соработка со Државната изборна комисија со кој од годинава седниците на комисијата ќе бидат прересувани и со македонскиот толковен јазик. Во државата некако сите институции закажуваат телефонски и одговараат на телефонски, нели, комуникации и поврзувања, а глувите се тука повторно дискриминирани. Како ќе може глув човек да пријави на телефон потреба за прекршено право? Но со развод на модерната технологија, вели Стојановска Башеска, овој проблем, барем за овие избори, е надминат. Новина која ја воведовме во однос на комуникацијата со граѓаните за прв пат за овие председателски избори е тоа што за граѓаните со оштетен слух и говор на денот на изборите активен ќе биде телефонскиот број 076 488 360 на кој преку видео повеќе може да постават прашања до Државната изборна комисија и да добијат одговор на македонски знаковен јазик. Во врска со ова Државната изборна комисија издаде инструкции до општинските изборни комисии како до избирачките одбори што се треба да направат кога на гласање ќе дојде лице со оштетен слух и говор. Од сега ниту административниот говор кој се користи во работата на Државната изборна комисија за време на седниците нема да представува проблем за глувите и наглувите лица. Македонскиот знаковен јазик се развива долго време и е јазик кој може и ги покрива сите сфери на општественото живење, вели Стојановска Башеска. Со две раце можност да ги кажеме илјадници зборови кои извираат од областа економија, политика, социјала, здравство и така натаму. Што значи дека може би имаме мал проблем со неологизмите кои некако нужно се наметна во и во речникот на новинарите и на медиумите, меѓутоа тука е вештината на толкувачите и мислам дека нема да имаме никаков проблем бидејќи тоа е исклучително богат јазик. Поред податоците на сојузот на глуви и наглуви лица, во Македонија има околу 6000 граѓани со оштетен слух и говор.
Папата Франциск непосредно пред неговата апостолска посета на Северна Македонија на 7 мај испрати порака до граѓаните. Во пораката вели дека Светиот престол сакал со земјава да воспостави пријателски и дипломатски односи и нагласува дека неговата посета ја посветува и на една голема светица, мајка Тереза. Cari fratelli e sorelle della Macedonia del Nord. Attraverso questo breve messaggio vorrei esprimervi la mia gioia e i sentimenti di affetto che provo per il vostro popolo e per la Chiesa che vive nella vostra terra. Dopo che il vostro paese raggiunse l'indipendenza, la Santa Sede ha voluto stabilire con esso rapporti di amicizia e relazioni diplomatiche. Oggi, più che mai, c'è bisogno di far crescere in Europa e nel mondo intero la cultura dell'incontro, la cultura della fraternità, e io verrò in mezzo a voi a seminare questi semi, sicuro che la vostra è terra buona, che saprà accoglierli e portarle frutto. Infatti, la peculiare bellezza del volto del vostro paese si deve proprio alla varietà delle culture e delle appartenenze etniche e religiose che vi abitano. Certo, la convivenza non è sempre facile, lo sappiamo, ma è una fatica che vale la pena di fare perché i mosaici più belli sono quelli più ricchi di colori. Affido la mia visita all'intercessione di una grande santa, figlia della vostra terra, Madre Teresa, nata e cresciuta a Skopje e diventata con la grazia di Dio una coraggiosa missionaria della carità di Cristo nel mondo, dando conforto e dignità ai più poveri tra i poveri. Cari amici, prepariamo il nostro incontro con la preghiera, perché sia fecondo di pace e di ogni bene per tutto il vostro popolo. Dio vi benedica. Колешката Весна Велкова Тодорова информира дека веќе започнува пресконференцијата на Државната изборна комисија. Дали можеме со видео да се вклучиме таму, да видиме што се случува и докаде е почетокот. Повторувам дека Државната изборна комисија на оваа последна пресконференција за денеска треба да ги сумира. Еве, веќе одиме во живо. На втората и последна за денеска пресконференција во Државната изборна комисија. На 32 гласачки места во нашите дипломатско-конзуларни представништва во странство, 1781 гласач кои се пријавиле и чии пријави се прифатени од страна на Државната изборна комисија, имаа можност да го остварат своето избирачко право. Се уште се отворени 6 гласачки места во Соединетите Американски држави и Канада, каде гласањето ќе трае до 19 часот според временската зона на земјата каде што се гласа. До 19 часот, според информациите кои ги добиваме од избирачките одбори, вкупната излезност од гласањето во странство изнесува 724 гласачи, односно 46,16%. Напоменуваме дека во оваа излезност, поради временската зона, не се вклучени 6 избирачки места во САД и Канада. Со највисока излезност до 19 часот се издвојуваат Букурешт со 64,29%, Сараево 78,57%, Брисел 63,27%, Берлин 63,16% и така натаму. Со најниска излезност забележана во овие дипломатско-конзуларни представништва, Рим 28% и Абу Даби 20%. 13-та гласачки места во казнено-поправните установи каде своето гласачко право денеска може да го остварат 1640 гласачи се затворени. Гласањето таму течеше непрекинато и без проблеми, а до 19 часот, според информациите од избирачките одбори кои го спроведуваа ова гласање, гласа 74,13% од запишаните. Во текот на денешниот ден, своето гласачко право во Единствениот центар за внатрешно раселени лица може да го остварат и 7 гласачи кои се водат како внатрешно раселени. Гласачкото место и во Центарот за внатрешно раселени лица е затворено. За прв пат
гласа на овие председателски избори и гласачи во два старечки дома од Скопје. Гласачките места се затворени и таму, а од 71 гласач кој има можност да гласа, 65 гласачи го остварија своето избирачко право, односно 91,54%. Во текот на денешниот ден, избирачките одбори на територијата на државата го спроведуваат и гласањето на лица кои се болни или немокни, или во куќен притвор, а до општинските изборни комисии доставили известување со соодветна документација. Во своите домови гласачкото право го остваруваат 4407 граѓани кои се пријавиле како болни или немокни, како и 12 граѓани кои се пријавиле како лица во куќен притвор. Ова гласање се уште трае, се додека сите кои се пријавиле не добијат можност да гласаат. На сите граѓани на располагање им се интернет страницата на Државната изборна комисија www.sec.mk, како и страниците на социјалните мрежи Facebook и Twitter и каналот на YouTube, каде што може да добиваат правовремени и точни информации поврзани со изборниот процес. Благодарам. Само уште да подсетиме дека во предходните пресконференции Дик исто така информираше дека македонските новинари не треба да се акредитираат за изборите и исто така дека општинските изборни комисии не смеат да им го забранат снимањето како што тоа се случи на првиот изборен круг. И уште да дополнам дека оние избирачки одбори кои не си ја завршиле работата според прописите и правилата на Државната изборна комисија се разрешени и нови и обучени кадри се поставени за денешните и утрешните избори, односно за вториот круг. По кратката пауза продолжуваме со вестите. Се враќаме на вестите од здравството пред да преминеме во ДИК. Министерството за здравство информира дека за време на посетата на папата Франциск, пациентите од целата држава непречено ќе ги добијат сите потребни здравствени интервенции и со посебен план на Министерството, соодветно ќе се одговори на сите итни медицински потреби на граѓаните. Апелираме до сите граѓани да се упатуваат во градската обшта болница 8 септември за сите здравствени потреби, како и во клиниката за хирушки болести Свети Наум Охридски. За сите потреби поврзани со дигестивна хирургија, травматологија, ортопедски болести, реанимација и интензивно лекување, урологија и неврохирургија, клиничкиот центар останува отворен, што значи дека сите граѓани со итни потреби, до кои нема да стигне апелот за користење на болниците 8 септември и Свети Наум Охридски, и кои сепак ќе се упатат кон клинички, ќе бидат прифатени и ќе добијат интервенција. Забраната за пристапување со приватни возила во кругот на клинички центар ќе почне на 6 мај 2019 година во 18 часот и ќе трае 24 часа. 8 нови пациенти заразени од морбили вчера биле прегледани на инфективната клиника во Скопје. Тројца од нив се хоспитализирани, а меѓу нив имало и едно 4-месечно бебе. Моментално на оваа клиника од мали сипаници се лечат 37 пациенти. 11-месечно бебе завчера почина на детската клиника поради компликации од малите сипаници. Ова е четвртата жртва досега откако трае епидемијата. Нема одговор од истражните органи за креаторот на лажните вести, вработен во Елем, кој регистрирал портали во Србија и Хрватска. Вчера и од Државната Елем најавија дека ќе бараат одговори од МВР и обвинителството за тоа дали има истраги, но и најавија дека внатрешно ќе испитаат дали нивниот вработен ги злоупотребил државните ресурси. Деталите од Христијан Баневски. Министерството за внатрешни работи се уште без одговор дали има постапка против Ѓорги Поп Ѓорѓиев, вработен во Електрани на Македонија, кој во предизборието 2016-та регистрирал портали во Србија и Хрватска, низ кои ширел лажни вести. Како што дознаваме, тој признал во компанијата дека стои зад порталите, а вчера државната компанија соопшти дека ќе ги преземе сите мерки кои стојат на располагање за да утврди дали вработениот за наведеното дејство го злоупотребил работното место, работното време и службените ресурси. Еден ТВ вчера стапи во контакт со Ѓорги Поп Ѓорѓиев, кој побара да му испратиме прашања на имејл и рече дека веднаш ќе одговори на истите.
но до овој момент се уште немаме одговор. Таму сум во град, идам на кај дома. Дали ќе може да ви пратам мејл на овој број, се што ви треба да ми доставите на мејл? Сега, ќе ви пратам мој мејл на овој број и може да ми пуштите прашање слободно таму. Го прашавме кој му ги нарачувал лажните вести и кој ги финансирал тие портали. alo.com.hr и saznajemo.rs се регистрирани непосредно пред изборите во 2016-та и на нив се пласираа лажни вести. До МВР и обвинителството ќе се обрати и Државната ЕЛЕМ, која соопшти дека ќе им ги стави на располагање за сите потреби, сите податоци. Така, се враќаме назад во студиото. Со мене е мојата гостинка, која веќе ја најавивме, Мерсиха Смаилович. Добра вечер, Мерсиха. Пред да преидеме на темата за која што ве повикав, а тоа е светиот месец на муслиманите. Прво еден мал преседан во однос на лажните вести. Вие како активист кој се занимава со правата на мигрантите, неодамна се соочивте со еден проблем предизвикан токму од лажните вести. Каков е вашиот став за тој, колкава може да биде штетата од истите? Благодарам на поканата. Дефинитивно лажните вести се секојдневно поврзани со секој човек, секој граѓан на Република Северна Македонија и штетата која што ја предизвикуваат лажните вести, најдобро можевме да видиме во 2017 година, каде што долго очекуваниот бран од 120.000, од 100.000, дури од милион бегалци и мигранти, кои што во 2019 никако не пристигна. Остави еден трак каде што се разбудија чувствата на ксенофобија кај населението, кој што предходно, иако поминаа 1 милион бегалци во 2015-16, не беше присутно тоа чувство на страф и на паника. И знаеме што се случуваше во 2017 година, дури и референдуми, и подписи, и цели ако иницијативи. Ако не се лажам и за градењето прифатилишта за мигранти, исто така да, беше дури една од низата на лажни вести. Дури секој објект, нели беше интересно да секој нов објект кој што ќе се градеше низ државата никнува лажна вест дека ова ќе биде новиот прифатен центар и транзитен. И посебно ова не го загуши нашиот глас на барање на подобри услови за мигранти и бегалците. Знаете дека тие се сместени горе во прифатно транзитниот центар за странци Газибаба, кој што не ги исполнува никакви базични услови, не исполнува. Државата од 2015 ветуваше дека ќе смени таа локација, дека ќе изгради посоодветни услови за каде што ќе биде задржани странците и поради сето цела паника која се крева, мислам дека во 2019 ние се уште ги сместуваме странците кои што се прекршиле некои законите на Република Македонија во еден многу лош и нехуман услов. А лажните вести ги натераа и мигрантите од Грција да тргнат кон Македонија, исто така поради информација дека е отворена оваа рута. Неодамна имавме и немири на грчката страна од границата. Па не беше баш на границата, тоа беше малце под Лабоко во Грција, воопшто не се доближа до границата, пред Солун дори беа немирите, кои што делумно беа предизвикани кај еден мал број на бегалци, на мигранти, дека рутата е отворена, но пред се должеше и на долгите процедури и неизвестноста во која што живеат мигрантите и бегалците во Грција. Но тоа беше еден момент каде што сите изјавува на границата со Република Грција се доближуваат бегалците и мигрантите, но всушност тоа воопшто не беше ни во близина. Значи, имаме низа на лажни вести кои се шират и дават една сосема погрешна слика. Да, како погрешна слика, така да за жал и жртвата од другата страна, затоа им мора да се постапува органите на власта, мора да постапуваат против лажните вести, бидејќи никогаш не гледаме другата страна, не гледаме жртвата, каков ефект имаат тие лажни вести врз нејзиниот живот или врз креирање на подоцна политики кои што ете или спијат или не заслучуваат или многу спора се. И само уште едно прашање на оваа тема, кога веќе ги споменавме истражните органи, како сте задоволни од она што досега го сработено во однос на лажните вести? Па мислам дека постојањето на толку многу портали, веб страни, фейсбук страни кои што не се затвараат и покрај пријави, бројни пријави на граѓаните, приватни тужби, клевета, навреда кои што постојано ние како граѓани и граѓанки ги поднесуваме, се уште има никаков епилог. Јас во 2016 и 2017 поднесов пријава, но се уште не сум била воопшто контактирана од јавното обвинителство. Така и говорот на омраза ни е честа појава во медиумите и на интернет да, просторот. Да, посебно говорот на омраза е кривично дело и дефинитивно тука треба сериозно да се сватат, да се таа функција, да се сватат и обвинителството, но и министерствата и да постапуваат по согласно закону, да постапуваат, не бараме никакви изземања. Да преминеме на темата за која што првично ве повикав, да. А тоа е дека почнува светиот месец за муслиманите, Рамазан Байрам. Какво е значењето на овој празник? Значи, месецот Рамазан е цел еден месец, кој што трае 20-30 дена.
29 до 30 дена, каде што муслиманите го менуваат целосно својот начин на функционирање, каде што повеќе од 16 часа се воздржуваме, тоа е примарната, се воздржуваме од јадење и пиење, не конзумираме никакви... Тоа е едномесечниот пост. Едномесечниот пост, а празникот е по завршувањето на постот, тогаш славиме, го славиме Бајрам, бидејќи успешно сме го испостиле и сме го завршиле месецот на Рамазан, се надеваме. Месецот Рамазан е, како што кажав, примарната цел е да се воздржиме, но тоа е еден месец каде што е пун со активизам, со промени, со целиот еден ден е исполнет со случувања, каде што го јакнеме и својот дух, јаснеме својата психичка состојба и еден добар тренинг како треба да функционираме по него. Така, кој е значењето за муслиманите на овој празник? Бидејќи веќе знаеме во Македонија на големо се почитува овој пост. Да, па ова е веќе традиција, е верска обврска и традиција на сите простори каде што живеат муслиманите. Ова е како што спомнав и месецот на милоста, пред се на Божјата милост кон нас, но каде што се сметаме дека во овој месец нашите гревови со самото постење Бог ги простува, но исто така е месец на милоста каде што нашата милост кон другите околу нас се зголемува. Пред се во овој месец имаме една обврска која што се нарекува Садакатул Фитр, тоест каде што имаме обврска да дадем одредени средства, финансиски средства или храна на луѓето кои што се наоѓаат во загрозена социјална состојба, за да го дочекаат и месецот Рамазан во една состојба како што и другите го дочекуваат верници, но исто така и Бајрам да го дочекаат. Значењето е месецот, го нарекуваме месецот на милоста. Каде што, како што спомнав, се јакнат сија врски, но и месецот на солидарноста и месецот каде што никој не сака да појадува, да го прекинува постот во текот на ноќта, да го прекинува сам, туку се правиме колективни вечери, ги повикуваме семејствата, ги повикуваме пријателите и заедно ја делиме ифтарската, така го нарекуваме кога го прекинуваме постот, ифтар, и вечерата ја споделуваме со нашите роднини, пријатели, најблиските комшиите, но она како што го спомнав, тој активизам расте кај луѓето, е тоа што храната која што ја имаме во големо изобилие, фала Богу, ја споделуваме со луѓето, со нашите комши или пријатели или било кој во нашата непосредна близина кој што не може да си ја дозволи таа иста вечера. И ако некоја пракса практикувате секој ден 30 дена, најверојатно ќе стане и навика и после 30 дена. Тоа се едни навистина прекрасни моменти. Велите месец на милост и месец на солидарност. Тука ми се наметнува едно прашање. Дали луѓето кои живеат во оваа држава се солидарни само за време на празници или пак сметате дека сме едно во голема мера солидарно општество? Па да, солидарноста, дефинитивно помагањето, хуманитарниот момент, да храните, да помогнете, еден од моментите на солидарност, да солидаризирате со некој што помалку има, но солидарност има и повеќе аспекти во секојдневниот живот. Солидаризираме со луѓето со кои што се со посебни потреби, со луѓето кои што и во други потреби од својот живот имаат потреба од асистенција. Дефинитивно сметам дека многу треба да се работи на оваа тема и затоа ми се допаѓа месецот Рамазан, како што спомнав, еден тренинг каде што повеќе од 16 часа сме лишени од храна и од вода и го тренираме својот ум на едни подуховни висини и сметам дека таа духовност може да ни помогне да не освести и да не води кон еден пат да се солидаризираме со сите тие луѓе околу нас. Дури да не ги отвори очите дека околу нас живеат многу луѓе кои што се, за жал, имаат милион потреби. Дефинитивно сметам дека после Рамазан, ако го задржиме тоа темпо и ако го тренираме 30 дена, дефинитивно сме на еден добар чекор да станеме по-солидарно општество, но дефинитивно мислам дека во последните неколку години Македонија има задесено неколку катастрофи, дали се тоа хуманитарни, дали се од некој друг карактер, се покажало дека граѓаните знаат да се солидаризираат, посебно Скопјаните, каде што базата на нашиот град е солидарноста и би требало да се пресетиме. За една економска тема имам која се наметнува, речиси на секој верски празник, еве што току помина Великден, доаѓа Рамазан, Бајрам, граѓаните и медиумите се преполни со тоа какви се цените за празниците, каков е вашиот став, бидејќи, еве повторно ќе кажам, речиси за секој празник има поплаки од граѓаните дека цените на пазарите растат за време на верските празници.
Но што исто така го постојано го повикуваме за времето на месец на Рамазан, дека месец на Рамазан е месец каде што треба се воздржуваме од јадење и пиење, а не да претеруваме со гозбата и да не претеруваме со јадењето и пиење. Ако имаме една умерена трпеза, тогаш и економијата која функционира на понуда побарувачка дефинитивно нема да го почувствува тој наплив на купување на мирници во што поголем број, и мислам дека не би се зголемувале и цените. Ако ја сфатиме дека треба да не се преадуваме, да едноставно умереност, која е една од синонимите на нашата вера на исламот, умереността која практикуваме и во нашето јадење пиење, дефинитивно ќе помогнеме да цените останат исти и кои помогнеме на луѓето кои што не можат да се дозволат да купуваат. Тие се најмногу погодени од зголемувањето на цените, ќе може да се дозволат и тие некои базични потреби да се ги задоволат, како овоше и зеленчук. Сега ви благодарам што ја прифативте понудата да гостувате во Централниот дневник, да поразговараме на оваа тема, бидејќи навистина е важен месец за муслиманите. Благодарам. Благодарам и на вас и на сите граѓани кои што ќе го посетим, го честитам престојниот месец Рамазан. Исто така. Благодарам уште еднаш, а ние продолжуваме понатаму со вестите. Во дворот на црквата Свети Спас денеска во Скопје се одбележаа 116 години од загинувањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. На ист ден, но во 1980 година, почина и доживотниот председател на Социјалистичка Федеративна Република Југославија Јосип Броз Тито. 4. мај е ден на кој се одбележуваат загинувањето на Гоце Делчев и смртта на Јосип Броз Тито. Револуционерот и визионер Делчев, кој пред повеќе од еден век го разбра светот како поле за културен натпревар на народите, во 1903 беше убиен од турската војска во селото Баница на пат кон Сер. Неговите посмртни останки се чувале во Баница, пошто биле пренесени во Ксантипа во Софија и конечно на 11. октомври 1946 биле пренесени во црквата Свети Спас во Скопје. Во негова чест е настапот Гоце 116 на камерниот оркестар на филхармонијата под диригентската палка на бугарскиот диригент Христо Христов со дела на Бах, Бетовен, Вагнер и композиции посветени на великанот Гоце Делчев. На денешен ден пред 39 години почина и доживотниот председател на Социјалистичка Федеративна Република Југославија Јосип Броз Тито. Тито беше водач во борбата против окупаторот од 1941 до 1945 година. Беше долгогодишен лидер на Комунистичката партија на Југославија и командант на оружените сили од крајот на Втората светска војна до смртта во 1980, како еден од основачите на движењето на неврзаните. Мислењата за неговата улога и дело се спротивставени. За едни, Тито е символ на социјална правда, подобар и посигурен живот, голем надворешно политички углед, а за други диктатор со огромна политичка моќ кој се пресметувал со политичките неистомисленици. Јосип Броз Тито почина на 4. мај 1980 во клиничкиот центар во Љубљана. Погребан е на дедиње во Белград во куќата на цвеќето. Неговиот гроб досега го посетиле повеќе од 20 милиони луѓе. Рекордни 12.500 учесници денеска трчаа на Скопскиот маратон. Скопје утринава живееше во духот на спортот, а особено забележителен успех имаше Адриана Попарсова, која сруши државен рекорд. Колегата Слаја Нивковиќ во попладневните вести разговараше со дел од учесниците и организаторите и ни пренесе дел од атмосферата. Со мене тука е еден од маратонците, еден од најдобрите македонски атлетичари, Игор Јакимовски. Добар ден, Игор. Игор трчаше маратон 42 километри. Километрите сигурно веќе за Игор како бројка и не се битни, не се важат, ниту се бројат. Прашањето ми е колку Игор ги издржа овие 42 километри, колку беа исцрпни за него и колку е задоволен. Ви благодарам за поканата. Дефинитивно сум многу среќен што вие давате голема подршка на спортот, на атлетиката, на маратон со вашето присуство тука. Денеска е голем ден за Скопје, голем ден за Македонија. Денеска се одржа 15-тиот јубилеен Скопски маратон, 13-ти од новото издание и два пати пред овој век се одржа 1998. Јас учествувам по јубилеен 10-ти пат сега и еднаш ке имав 97, значи 11 пати јам учествувано. Денеска јас го постигнав моето најдобро време, значи на маратон, од сите мои обиди, значи успеав со 2:52 да завршам. Мислам дека сум некаде 12-то некаде место во генерален пласман, а четврт македонец. Пресреќен сум, презадоволен, затоа што целата маратонска трка ја истрчав заедно со мојата клубска колешка Адриана Попарсова.
каде што заедно влеговме во финиш и таа го постигна според мене убедливо најдобриот женски резултат во историјата на средни и долги патеки во Македонија, значи 2:52. Таа го подобри македонскиот рекорд за цели 7 минути. Значи ова е неверојатен успех, резултат. Ја еве јавно и се поклонувам за ова. Верувајте дека иако трча со неа, не ми беше мене лесно како машко. Таа успеа да го издржи ритамот што го наметнавме. Скроивме одлична тактика и да знам дека само 1% имам удел во сето тоа, јас би бил најсреќен човек на светот. Еве го губам гласот, нели? 42 км трча цело време, значи бев бодрен, го слушнав моето име долж патеката 1000 пати и кога слушнав дека Дарио тоа ми беше победи... и второто прашање, да, колку Игор е задоволен со неговиот ученик, би рекол, да. Дарио Ивановски, победник на полумаратонот, дека го чекаме Дарио, може и нели коментар за неговиот успех. Значи Дарио е единствениот македонец во машка конкуренција кој што има победа на скопскиот полумаратон. Ова е него хеттрик после 2017-18-19. Овој пат имавме тактика само да победи, бидејќи нашите цели за оваа сезона се генерална подготовка за Токио наредната година. Тој олимписки стипендист на Македонскиот олимписки комитет. Така да, јас како негов тренер го спремам за моќни резултати на патека, значи на 1500 и на 5000 метри. И таму е нашата главна цел. Се фатили дремка и сон вечерва пред стартот на маратонот со оглед на над 12.000 пријавени учесници? Ако ми верувате, значи спиен сум само 40 минути, така да не можев да заспијам. Што од возбуда, што од она дали сите коцки се наместени за да сетов тоа функционира, за тоа што спремањето на маратонот трае долго, долг процес во кој што многу коцки треба да ги склопите во организацијата. Значи, сакам да се заблагодарам на сите од тимот, значи без тимот ништо не правиме. Така, колку генерално сте задоволни после бидејќи еве веќе и финишот нели на сите трки, колку генерално како ќе го оцените овој 15-ти скопски маратон? Па најдобро издание досега, рекорден број на учесници. Два рекорди на патеката во генерален пласман кај жените и македонски рекорд на Адриана Попарсова со одлично време, сигнат рекордот за скоро 8 минути, што стварно одлично. Временските услови денеска не послужија, редко не се случувало во изминатите години да имаме вакви услови, така да све беше добро, може би нема да кажам идеално и перфектно, секогаш има можности за подобрување. Значи примаме секакви критики, позитивни и негативни. Заради тоа одиме напред и секогаш ќе подобруваме организација, затоа што сакаме да слушнеме што било добро, што било лошо. Кире, традицијата вели од година во година е се поголем бројот. Рекорди се рушат скоро секоја година. Дали сега подготовките ќе почнат можеби порано за веќе следниот? Да, да, ние секоја година обично веднаш по завршувањето на маратонот веќе правиме планови што како, што било добро, што било лошо на последното издание за да го промениме тоа за следното и секако се зафаќаме за работа многу порано затоа што гледате денеска 12.500 луѓе учествува. Јас ќе кажам сигурно дека може би уште 50.000 луѓе имаше по патекат и публика целосно на стазата. Значи, мора добро да се организираме за сето тоа да функционира. И јас се надам дека и граѓаните на Скопје денеска го положија испитот, колку што слушнав од сите тркачи дека имало доста публика по патеките. Значи, оно што апелираме веќе години наназад, веќе почнува и тоа да се остварува, да имаме што повеќе публика. И се надевам дека пративме на добра слика во светот кај странските надпреварувачи и тоа ќе биде една добра препорака за следната година да имаме уште повеќе надпреварувачи во сите трки. Така, Кире, останува да ви се заблагодарам, да ви посакам успех на секој следен ваков скопски маратон. Повелете, продолжете со обврските и благодарам уште еднаш. Ви благодарам на вас. Почитувани, Скопје останува епицентар на кога во прашање се маратоните барем во регионот, така останува сликата, говори после јубилејниот 15-ти визер скопски маратон.
Изборниот резултат во Велика Британија е вистински пресврт на политичката сцена на земјата. Вели колешката Жанета Скрлев, која долги години живее во Лондон, изјавата на Тереза Меј дека резултатот покажал волја за излегување од Европската унија, аналитичарите го сметаат за ироничен. Еве дел од телефонскиот разговор. Како го оценувате изборниот резултат? Она што се случи минатиот четврток на локалните избори во Велика Британија изненати многумина. Нормално анкетите последните години редовно се покажуваат како неточни, па така се случи и сега. Двете најголеми партии, лабористите и владеачката Конзервативна партија, претрпеа големи загуби на локалните избори. Тоа се двете партии кои се залагаат за Брекзит, за излегување на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска од Европската унија. И сега настанува една интересна ситуација. Помалите партии, како што е Либерал-демократската, Зелената партија и новоформираната независна партија, составена од членовите, незадоволните членови на двете најголеми партии и уште некои други партии кои се против излегувањето на Британија од Европската унија, забележаа фантастични резултати. Така што политичката слика на Велика Британија претрпе големи промени. Значи, дека двопартискиот така наречен систем до сега во Велика Британија, каде што двете големи партии владеа последните децени, почнува да се менува. А како ќе оцените изјавата на Тереза Меј дека изборниот резултат е знак дека треба да се продолжи со Брекзитот? Па, многумина коментатори тоа го искоментира, јас ким се придружам малку со иронија и со неверување, заради тоа што многу интересно е губите на избори и сега она порека која вие праќаат гласачите, вие ја коментирате да гласачите ви упатуваат порека дека правецот во кој сте тргнале не е ваш најдобар, а вие велите дека ви упатиле порека, одиме понатаму како ништо да не се случило. Од друга страна пак Британија има, ако мора да ги почитува Тереза Меј и незината партија, ако мора да ги почитува датумите во врска со Брекзит, има до 10 мај да донесат парламентот да успее да го убеди Тереза Меј да го усвои незиниот план за Брекзит, до 30 мај, до 30 јуни да излезе Велика Британија од Европската унија. Ако не, тука се изборите за Европарламентот на 23-ти. Јас инаку, не само јас, туку многумина британци, меѓутоа добивме покана за избори на 23-ти мај за Европски парламент. Така што, ако сакавме ситуацијата да биде покомпликувана, не можеше да биде покомпликувана. Лидерот на албанската опозицијска демократска партија Лјулј Зимбаша порача дека народното востание нема да запре додека премиерот Еди Рама не се тргне од власт. Од подземно воено складиште во Северно море истекува боен отров. Нови судири во појасот Газа. Вестите од регионот и светот по избор на колешката Ивана Салтировска. Лидерот на најголемата албанска опозицијска демократска партија Лјулј Зимбаша порача дека народното востание нема да запре додека премиерот Еди Рама не се тргне од власт и не се формира техничка влада за да организира предвремени избори. Тој со промена на власта им се закани на олигарсите и им порача дека ќе им ги земе украдените пари за да им ги даде на младите, на универзитетите и на народот. Баша вети дека приоритет ќе бидат високото образование и здравството. Од февруари до сега се одржаа 9 протести, од кои дел прераснаа во судири со полицијата. Смртоносен боен отров и перит истекува од големото подземно складиште за муниција во близина на Белгискиот брег на Северно море, останато од Првата светска војна. Во така наречените гробишта за оружје има 35.000 тони неексплодирани бомби, артилериски и други гранати, затрупани во контейнери полни со цемент на длабочина од 2000 метри.
Сега трагиот експлозив и отров се пронајдени на две места. Локалните власти инсистираат областа веднаш да се исчисти. Европа денес е безбедна и мирна благодарение на желбата на Турција да ги спречува брановите бегалци, изјави турскиот претседател Ердоган. Во 2015 година, Унијата се согласи да ја плати на Турција 3 милиарди евра, а Анкара се обврза да го запре бранот кон Европа. Двете страни спорат колку бегалци има во Турција и колку пари се необходни за нивните потреби. Лани ЕУ објави дека во Турција има околу 2 милиони мигранти, а Анкара инсистира дека се околу 4. Неколку ракети беа истрелани од палестинскиот појас Газа, поради што неколку пати се огласија сирените за аларм во јужниот дел на Израел, соопшти израелската војска. Како одговор, армијата со авиони гаѓаше две места во северниот дел на Газа. Ова е втор ден на тензија меѓу Палестина и Израел. Вчера беа повредени 20 израелски војници, на што Израел одговори со воздушни напади на две упоришта на Хамас. Само неколку часа пред изборниот молк, Скопје гласно пееше со легендарната звезда Лени Кравиц. Во преполната сала тој направи атмосфера за паметење. Екипата на 1ТВ присуствуваше на концертот, а колешката Нина Славковска ни пренесува делот забавата. Со неверојатна харизма и енергија, големата американска рок звезда Лени Кравиц вчера вечер го одржа спектакуларниот концерт во Скопје. Обожаватели од најразлични земји од Балканот се собраа во еден здив да ги спеа своите омилени песни од репертуарот. Имено меѓу многобројната публика на концертот на Лени Кравиц, синоќа можеа да се забележат и многу познати јавни личности, актери, музичари, колеги, почитувачи на неговата музика. Инаку Скопје е трета концертна станица на Кравиц во рамките на турнејата Raise Vibration. Повеќе кратниот Грими лауреат во нашата земја беше присутен во главниот град два дена пред да се одржи концертот, каде ја посети старата скопска чаршија, а делеше автограми на луѓето низ Скопје. За крај да ја погледнеме и временската прогноза која ја подготви Славчо Поповски. Под влијание на силниот циклон Ален од вечерва прво во западните, а во текот на утрешниот ден и во останатите предели од државава ќе има врнежи од дожд, кои локално ќе бидат поројни и проследени со појава на грмежи. Локално во текот на утрешниот ден процесите има услови да бидат и поинтензивни, застапени во форма на невреме проследено со пороен дожд, електрични празнења, силен ветер и појава на град. Ке започне да дува јужен и југоисточен ветер кој повремено ќе биде засилен по интензитет. Во понеделник доцна попладне и навечер поради спуштање на значително постудена воздушна маса од север, ке дува засилен северен ветер кој ќе услови значителен пад на температурите, па така врнежите од дошт на планините ќе поминат во врнежиот снег. За време на овој циклон локално ќе наврне и позначително количество на воден талог. Со информациите за времето го завршуваме денешниот дневник. До крајот на денот има уште едно информативно издание, затоа не го менувајте каналот. Останете на 1ТВ, ви благодариме за вниманието со кое не следевте. Довидување.